Наместо два и пол месеци со набавката на новиот апарат за магнетна резонанца, кој треба да биде инсталиран до крајот на годинава во поликлиниката Чаир, пациентите ќе чекаат еден месец за снимање. За нас би значило едно, се надевам, растеретување, затоа што навистина имаме ние огромна бројка на пациенти, бидејќи имаме и дупол број на пациенти кои што ги прегледуваме со компјутеризирана томографија, околу 22.000 на годишно ниво, така да за да стигнеме на време сите и да бидат прегледани и резултатите да бидат напишани, навистина треба помош. Освен тоа, лекарите ќе можат да добијат поточна и подетална дијагноза, а при тоа пациентите нема да бидат изложени на зрачење. Дава многу, многу повеќе прецизни детали за болесните процеси, многу повеќе рамнини во кои што може тоа ткиво да се детектира, дури добиваме и информации за хемискиот состав на патолошкиот процес, така да навистина тоа е број еден дијагностичка метода. Во моментов на Клиниката за радиологија има два апарати за магнетна резонанца, но лекарите се надеваат дека ресорното министерство ќе набави уште еден за оваа здравствена установа. Очекуваме во наредниот период, значи, владата и министерството за нас да набават како врвна институција и магнет со јачина од 3 Тесла, каде што веќе може да се работат и проекти, меѓународни научно-истражувачка работа. Изминатава година, 10.000 пациенти дошле на радиолошката клиника за снимање на магнетна резонанца.